по рекламите треба да најавиме нешто што го најавивме пред рекламите. Сакаш да видиме кој е појагна рака на далечина. Ајде, што, зашто буткање со рака, во што ќе се кладеме? Во концентрира се сендвич. На мене, не таму. Во сендвичот сум концентрирана. Сендвич по пола или цел? Ај по пола. Знаеме од каде. Братска делба, да. Турке. Те победи. Карпа човек. Ти ако би требало, ако би имала можност да водиш некој министерство, кој би било тоа? За одбрана. За одбрана. Да, ме погоди. Не, мислам министерство за земјоделие најубаво би ми прилегало. Ке ти има на трактор. Пресконференција на трактор. Знаеш да ги срушиш сите стереотипи и перцепции за политичарките. Да не се. Тоа би било многу добро. Да. Но, мене ме интересира како да се намали да се намалат килограмите кои што нели во време на изолација се качија. Како? Има два начини, односно две многу важни работи. Едното се вика исхрана, што сите забораваме што како треба, посебно во вакви периоди, и другото се вика вежбање. И ако имате комбинација од овие две работи, тогаш сте завршиле сигурна работа. Е сега, во однос на храна денеска не знаеме сакаш, што да ви предложиме. Ако сакаш да јадеш сеа да вежбаш, може ќе има резултати? Па, веројатно ќе има, ама и тоа треба да биде во одредена доза на, знаеш, да не се претера, како викаат, се е окей, додека е во некоја нормала. Например, може да јадеш леп, ама не е цел на јадење. Ме разбираш? Да, те разбирам. Или, например, кога јадеш кифри, да не се 82. Знаеш, имав еден статус, сега ми текна. Така имав еден статус, па 2015-16 ми беше, демек, за се ова што изадов, денеска калорите за да ги потрошам, ке треба пешки до Австралија да одам. Замисли, 2015 беше, сега ми текна во глава. И ти сериозно си го сади тоа за Австралија? Да. Имаш поздрав од мајка ми и кажа да ставиш катинар на фрижидерот. Треба не на цела кујна вака да ми ја обложат со ние лентине, да не влегувам во кујна, поздрав да мајка ти. Или да ти ги извадат батериите на папучите за до фрижидерот. Са навечер ти е што да не гледаш. Како и да, имаме некои интересни вежби кои што може да ги практикувате во овој период, па би сакале да ги споделиме со вас. Завршувањето на сетот од Jumping Jacks продолжуваме понатаму, ќе имаме еден чучен, еден ишчи корко назад. Еден чучен, еден ишчи корко назад. Повели? Ишчи корко назад. Одлично. Алтернативно работиме со цел да активираме повеќе мускулатура. Супер. После оваа вежба, работи? После оваа вежба, ќе дадеме вежба за стомак. Добро. Значи во позиција на пленк ќе одиме алтернативно. Од пленк позиција одиме горе во пуша позиција. Пленк позиција на склек. При тоа ќе активираме трицепс и стомак. Повели? Дојди малку поназад, Тук. Ајде. За да може тоа го се гледа на. Ајде горе. Спушти доле. Петите едно до друга. Работи. При оваа активација, значи внимаваме секој работи, кога спуштаме надолу и кога качуваме нагоре, да ги менуваме раците. Сега, Елена, качуваме нагоре со лева рака, Е, така. Добидејќи таа работиш со десна. Ајде. Ајде со лева. Значи таа почва да се бори. Уште еднаш. Ајде. Со лева нагоре. Со лева. Одлично. Значи овде активираме и трицепс. Сега, јас ќе ја подржам уште една вежба за трицепс, тоа се склекови за трицепс, при тоа ќе ги допираме палецот и показалецот и ќе активираме во трицепсот. На колена, доле, горе. Без одмор, горе. Доколку сте поднапредни, значи може и во машка позиција. Предвижно оваа вежба ја препорачувам на колена за поголемата популација. Ајде. Овели ме? Сега треба ти. Ајде. Да. Палец и показалец се допира. Дојди малку подоле. Одлично. Ајде. Работи. Одлично. Полека. Кога ќе
стигнеш горе, овде, затегни го трицепсите. Спушти доле. Чувствам. Горе. Затегни. Одлично. Супер. Уже два. Доволно. Стани горе. Сега малко пауза и ќе продолжи тоа со сето джампинг. Значи 10 секунди пауза, потоа сето джампинг. Как се усети? Добре. Ви се заграа цело тело. Окей, джампинг джек, зајде. Ќе користувам мало столче. Друга вежба, ќе правиме вежба за трицепс, а потоа ќе направиме еден вид на изчекор или бугарски чучен или бугарски изчекор. Значи, од седечка позиција, ви ставам рацата овде, спуштаме доле, горе, спуштаме доле, горе, спуштаме доле, горе. Или трицепс, дипс, повели. Хвати го, така. Хвати го, така. Ајде, работи. Супер. Кој ќе се качиме горе, овде задржи, затегни го трицепс, спушти доле. Задржи, затегни, спушти. Одлично. Одлично. Уште две. Уште една. Пала, горе. Наредната вежба ќе биде тешка вежба. Едната нога ни е на некоја столче, при тоа спуштаме доле и горе. Ова е за нози или за квадрицепсот. Може да се ги ставим овде. Ајде, Нима. Одлично. Спушти. До допирање на земјата со коленото. Браво. Супер. При оваа вежба исто имаме активација на задникот. Застани тука, кој ќе дојме во оваа позиција, доколку затегнеме задникот, ќе имаме активација на задникот. Спушти доле. А промена нога, Е, сега ќе можат да видите како се затегне задникот. Спушти доле. Горе. Затегни. Чек. Ајде. Горе. Затегни. Спушти доле. Горе. Затегни. Така. Доле, горе, затегни, одлично. И уште една вежба, ќе дојде во овде, да има сплет од три вежби. Значи, опција колена. Значи, исто, претходно ја покажав оваа вежба на колена за трицепс, одиме овде. Ова е по-лесно. Дојдеш има тешкоки и при колена, може да се замени со ова. Ови. Вратим нозите уште малку поназад. Одлично. Спуштај, соградите да зарубиш. Така. Супер. Уште три. И на крај, овој тренинг во домашни услови, ќе го завршиме со сет од Jumping Jacks. Ајде. Стартуваме. Продолжуваме повторно со стомак, но овој пат ќе активираме конкретно abs, стомачни мускули. Се зловиме пот. Значи во оваа положба, за сите максималци или луѓе што поголема телесна килажа, доволно е само да ги подигнат мозите неколку сантиметри од земја и да држат овде. Значи, мало подигни, држи овде. Доколку сте понапредни од тоа, соберете ги мозите, пуштете ги назад. Одмор доле. Собери, пушти, одмор. Собери, пушти, одмор. Доколку сте индивидуа, што има повеќе способности, значи одиме на варијации. Ова е една варијација. Умеем малку умирна вежба. Може да се прави дома, без никаков проблем. Втора варијација.
концентрација е више или држање на биполозно. Ова е тешка вежба, бара стабилност и јаки стомачни мускули. Значи држиме оваа позиција. Продолжувам понатаму. Тоа што легнува на земја, ръцете покрај колото, подигнуваме. Во оваа ситуација, многу често се јава болка во кичме, затоа ги ставаме ръцете под задникот. Овде е полесно. Овде имаме и други варијации. Ножички. Или пишуваме. Букви. Правиме кружни движења. Напишете еднаш Македонија. Доволно ќе биде. Па пауза. Други опции во однос на стомачните мускули, една од потешките ќе ви обяснам на крај. Ова е исто, овие стомачни мускули претходно делуваат на долниот дел. Тоа сакам да го напоменам. Ви апс. Од легната положба одиме до позиција на ви и назад. Со задржување потешко, доколку не задржуваме полесно. Од овде ќе поминам кон класичен сит ап. Ова е доста практично. Може со замавнување кај максималците да биде полесно. Друга опција е да се држите за нозите. Ќе спомагате доколку ви потребно. Доколку направиме вака, ќе биде потешко. Ако приметите, се креват нозите од земја. Затоа препорачувам да ги искружите, или може да ги расширите. Доколку работите со замавнување, не е тешко. Може ги вставите ръцете овде. Се изголема овот работа. Тоа ми е доволно од сидапс, од мене кранчес. Кога ще делуваме на горните стомачи. Со првите вежби со подигањето на нозите делуваме на долните, со сидапс целостната или претежно на средниот дел, сега делуваме на горниот дел. Значи може само кратко движење. Една вариација. Втора вариација. Пробај да фатиш нешто. Оп, спушти. Оп, спушти. Оп, спушти. Трета опција, чекни ги лактите со колената. Моја умилена вежба. Овде имаме вариација во страна. Ќе завршам со една популярна вежба или bicycle abs. Тоа е во однос на стомачите. На редното видео ќе видите нешто друго. Продолжуваме понатаму, сега ќе активираме дел од стомакот или конкретно ќе правиме сидапс. Сега Елена ќе ни демонстрира сидапс, при тоа ќе одиме на опција лесна, каде што ќе користи замов. Ајде. Одлично, работи. Значи ова е најлесниот начин е правење на стомачни, ова го препорачувам за сите почетници. За луѓе што се послаби, каде што почнуваат нели за прв пат да работат со стомачниот дел. Добро, застане Елена, стави градите на градите, наградите. Значи ова е потешка варијанта и секој ќе имаме кога одиме надолу. Полека спушти надолу. Полека. Одлично, сега ќе видиме како таа има тешкотија приклучувањето. Уште две. Ова е за понапредните тешко. Уште еднаш. Добро. Овде би рекол, од првата опција може да направите 10, од втората може да направите 5, потоа легни доле, легни доле. Стави ги раците под задникот, Нозите заедно, и подигни. Довде спушти доле, не чепкај на земјата. Значи ова е понапредна опција, доколку ви е потешко, може да спуштите скросно доле, Секунда пауза, дигни горе. Спушти доле, секунда пауза, дигни горе. Добро. Свиткај ги нозите, пушти доле. Значи со втората вежба делувавме на долниот дел на стомачните, сега работиме на горниот дел на стомакот. На горниот дел на стомакот таа ќе направи подигање. Ќе замислиме дека треба да чепнеме нешто. Ќе чепниш, спушти доле. Чепни, спушти доле. За да биде поефективно, спи маца подоле. Да е така. За да биде поефективно, чепни горе. Рацете назад, брат. Одлично. Ајде пак.
Одлично. И задржи оваа позиција тука. Задржи. Осеќај чисто тегање. Спушти долу. Ајде. Спушти долу. Одлично. Сега, одмор малку, стави грацата овде. Овде грацата стави. Значи сега, чуеме за демонстрација на друга вежба, исто на горнината на стомакот, каде што ќе ги допира лактите и колената. Значи, може да држи во оваа позиција и да допира, пушти долу. Доколку сакаме да биде по-тешко, ги држиме нозите повеќе овде. Работи, спушти долу. Одлично. За да чека, мала мотивација, одлично. И секогаш, при тоа затварање, задржуваме. Ајде уште 2-3. Супер. Стани горе. Значи, ги опфативме нозите, ги опфативме градите, го опфативме трицепсот, ги опфативме нозите, ги опфативме стомачите на крај. Сега е наред да направиме уште неколку сета jumping jacks, за да истрошиме уште некои масти. Ајде. Темница? Тука сме, нема, пак има и светло. Ева го светлото во ден. Светлото се запали, а ние ќе треба да се изгасиме, односно да се одјавиме, затоа што многу брзо ни помина ова понеделничко издание. Верувам дека муабетите со Коста Петров ни беа вистинска дополнителна мотивација на сите, дека не е крај на светот кога мислиме дека и дека секогаш ќе имаме нов и поубав ден. Па да, работите треба да се срушат за да одново нели се изградат. И ако работите не ви изгледаат како што вие сте замислили, сте сакале, универзумот има планови за вас, се разбира. Мислете позитивно, пите чај, пите вода, топла вода за слабење, со лимон. И гледате, за момент ќе викам дали ова спаси или е некој нов момент. Многу гледам такви мотивирачки видеа. Не, се гледа. Уште да кажеш на почеток, драги мои ко-креатори. Драги мои ко-креатори, пазете што јадете, подалеку од фрижидерот. Се шегувам како чувајте се и ќе се видим утре во 16 часот. Имаме супер гости, затоа не пропуштете. Знаете дека идеме лајф и на Facebook, така што не има секаде ваше каде ќе не уклучите. Не има и на Инстаграм, драги мои, затоа може да кликнете, да ме заследите, не да ме заследите, на Фейсбук изо така многу следачи имам, да. Се шегувам како и да останете во добро расположение. Имајте убав остаток од денот. Довидување. Не ми се мешај сега фреквенцијата твоја ми ја руши мојата фреквенција. Довидување.